Здраво, дечиња! Јас сум Бистра и со мене ќе ја научиме буквата В. Ајде да видиме како правилно се пишува. Ја учиме печатната буква В. Голема буква В. И мала буква в. На ред е ракописната буква. Голема ракописна буква В. И мала ракописна буква в. Имиња на буква. Дали знаете кои македонски имиња започнуваат на буквата В? Тоа се Виктор, Весна, Васко, Валентина, Влатко, Викторија, Ванчо, Виолета, Војдан, Вероника, Веселин, Воскресија. Зборови на буква. А сега да видиме кои животни, растенија и предмети се на оваа буква. Јас ќе ви покажам неколку. Еј, погледнете, виножито! Тоа е волшебен лак од седум бои што се појавува на небото по дождот, кога сонцето ќе осветли. Верверица, мало и брзо животинче што живее на дрвјата. Волк, диво животно кое живее во шумите. Вазна, предмет во кој ставаме свежо цвеќе. Велосипед, превозно средство кое ни помага да се движиме брзо и здраво. Врба, дрво кое најчесто расте покрај реките и неговите гранки се виснати надолу. Ајде да видиме кои природни убавини ја красат нашата држава на буквата В. Реката Вардар, најголемата река и символ на Македонија. Од езерата го имаме Велешкото езеро, кое е омилено место за прошетка и одмор. Планината Водно, која се наоѓа во градот Скопје и е позната по Милениумскиот крст. Влаина, планина во Источна Македонија, позната по својата прекрасна недопрена природа. На оваа буква ги имаме следните градови во Македонија. Велес, познат по својата историја и култура, како и родно место на многу писатели и поети. Градот Виница е познат по виничкото кале и по старите теракотни икони што раскажуваат приказни од минатото. Валандово е мал и сончев град, каде што расте вкусно овошје и се пеат убави народни песни на Фолк Фест Валандово. Тука ќе ја спомнам и општината Вевчани, која е магично место со прекрасни извори и реки, а најпознат е по Вевчанскиот карневал. Браво, дечиња! Денес ја напишавме буквата В, научивме нови имиња, места и зборови. А вие научете уште некоја буква од азбуката од видеата на МКД Едукација. Се гледаме!